Во штипското село Врсаково вода се пие од канцерогени цевки. Главната водоводна линија од каптажата до резервоарот е од азбесни цевки. Истата е стара половина век и е дотраена, оштетена и опасна по здравјето на жителите. Застареноста на линијата е причина за чести дефекти, кои особено се изразени во летниот и зимниот период. Дефекту, да, се случува многу пати. Многу често. Да. Има посебно пукат, стара линија, пука тие цевки, оре некои земњати цевки некои доаѓаат, пукат. Поради ова жителите на Врсаково многу често немаат вода за пиење, па се снаоѓаат кој како знае. Од градот носиме за пиење, ова само за садови, и тоа па мора со градска вода да измиеме садовите. За ваквата ситуација да се смени, неопходно е азбесното да се замени со пластично црево. Треба црева се купи од тие, линијата више одамнешна е. Па да не ве лажам, 50 години има. Колку да ја прават, тоа највише изгниена. Џабе прават, џабе, тоа треба нова линија да се направи. Но местната заедница нема пари ова да го поправи, па помош побара од општина Штип. Жителите бараат локалната самоуправа да им обезбеди материјал, а од нив ќе била работната рака. Барањето е прифатено, значи, и разговарано со градоначалникот на општина Штип и дадено е позитивно мислење и од Комисија за урбанизам. Точно станува, значи, збор за 360.000 денари. Барањето на жителите ќе се најде пред штипските советници на наредната седница, по чие одобрување веднаш ќе се почне со работа. Ова е многу важно за 30-тината семејства кои живеат овде, исто така за оние кои овде градат нови куќи, но и за голем дел повратници кои од градот доаѓаат во родното место.